Кумановци до 40 годишна возраст годинава слабо се заинтересирани за добивање на финансиска подршка преку мерката 112, помош на млади земјоделци за започнување на земјоделска дејност или во јавноста попозната како млад земјоделец, информираат надлежните од Агенцијата за потикнување на развојот на земјоделството во Куманово. Корисниците на оваа подршка треба да се регистрирани како индивидуални земјоделци согласно Законот за вршење на земјоделска дејност и Законот за пензиско инвалидско осигурување. Да бидеме искрени, за разлика од претходните години на јавните повици, овој јавен повик одзивот беше мал, можеме да кажеме, за млади земјоделци, имајќи предвид условите кои се поставени, начин на бодирање, предвидени нешта кои можеш да аплицираш и услови кои повише бодови добива, така да немам многу мал одзивот е. За жал, имаше случаеви по претходните години до 30 и 40 и повеќе млади земјоделци да аплицират. Ова година е символичен, да кажам. Максималната прифатлива подршка за инвестиција изнесува до 600.000 денари или до 10.000 евра по корисник, а барателите подршката може да ја искористат за започнување земјоделска дејност, односно за инвестиции во опрема за преработка на земјоделски производи од животинско потекло, како и за отворање собствен агробизнис. Доделената финансиска подршка е неповратен грант. Средствата се доделуваат за период на реализација на деловниот план и се исплаќа на годишно ниво во најмногу 3 рати.